Добар ден, драги гледачи, повторно се вклучуваме во живо за реакциите со моите драги гости. Денес продолжуваме со Любомир Костовски и Зоран Иванов, долгогодишни новинари, уредници, ценети, уважени новинари. Би сакал да продолжиме со вас, да ни дадете како гледате на вчерашните случувања во Канал 5, во емисијата Само Вистина, во кое што директорот на Канал 5 се вклучи во живо и практично го избрка гостинот од емисија Исмет Рамадани, а при тоа ја запре емисијата, каде што водителот Александар Видински ја водеше. Како гледате вие на тоа? Господине Костовски. Па мислам дека тоа е генерално скандал пар екселанс. Мислам, ние не се сеќаваме, а и она што го гледат во реакции што ги имаше денес на социјалните мрежи, и оние што е, да речеме, малку подлого се сеќаваат, не памтиме да се случило нешто слично. Затоа има всушност две работи што се битни. Прво, мислам дека по кодексот на новинарите, јако што се сеќавам, 61 член, телевизијата се мора да бидат добри домаќини. Значи, тие треба до максимум да го респектираат личноста на оној што го канат на телевизијата. Тука нема, значи, вие сте должни, каква и да е ситуацијата, што се вели да терате така, да оној што ќе излезе од студиото после завршување на емисијата, не биде незадоволен од статусот кој го имал во студиото. Тоа е јасно зацртано и тоа мислам дека е правило кое важи за сите телевизии. Второ, тоа е прашањето на реномето. Значи, ја ви кажам, ја гледам таа емисија, случајно се вклучив, кога го видав господинот Рамадани, реков, да, ова ќе се задржам, знаете, овие правите зипување, ги именувате каналите и, а, да, господинот Рамадани, сигурно има нешто убаво, добро да каже, кој да е темата, ја не знаев темата. И мислам дека него па особено, сигурно не му се случило нешто слично, тој секогаш радо виден гостин секаде на сите телевизиски стани, онаму каде шо. Секогаш има нешто ново да каже, тој е многу упатен во сите можни теми за кои веројатно се напатил да дојде. Ова што го направи, се прашањето на реномето, реномето е лошо за Канал 5. Значи, јас сега кога го гледам наназад, таму сепак се случувале некакви работи што јас мислам дека не биле дозволени, меѓутоа ние во вкупниот амбиент, на начинот на кој се третираат корисничите на националните фреквенции, не бара се тие некакви сетци, особено во односот на АДМУ, која е задолжена како институција, да го штити јавниот интерес од телевизиите. Значи, тоа е неговата главна улога. Тој е сосема изгубен, по долго време, мислам, тој не знае што... што е негова основна задача. И затоа што се дозволувале одредени гафови да продолжуваат. Јас ќе се подсетам на 2011 година, кога емисијата на еден наш колега, Васко Ефтов, се викаше и тогаш во Центар, која одеше на Канал 5, беше прекината со гасење на струја. Пазете, мислам, тоа испадна голем скандал и така натаму. Беше спроти изборите кои се одржаа таа година 2011 и... тоа беше просто незамисливо и нормално излезе нашиот колега. Во 2015 година го викаа повторно назад и да ви кажем, весниците бруеја и насловите беа отприлика Стојменови го викаат назад Васко Ефтов и ветуваа дека нема да му изгасат струјата. Мислам, начинот на кој тие ги прекинуваат, значи содржините што нив не им одговараат. Тие работи останаа неказнати, еве да ви кажам. Они се од таа телевизија за најголемиот друг тип на скандал, кој не е врзан со гостин, лажната вест дека паднал патнички авион на аеродромот Петровец, тогаш беше се уште Петровец, исто беше во 2011 година, во октомври месец. И тоа е скандал без прецедент. Како да ви кажам, знаете ли колку луѓе беа срце, фатиле за срце и така натаму, кои се сите вознамирени, луѓето се палеле кола, оделе кон аеродромот и така натаму, дежурната спикерка одбила да ја чита таа вест. Меѓутоа, они ја пуштија таа вест. Знаете колку беа казнати од АДМУ? 3 дена без реклами. Тоа беше казната. Е, тоа се, значи, сите тие дупки се создаваат така да вие имате чувство дека се недопирливи.
не чувствувате одговорност кон сето тоа. Затоа ова иначе не би се случило во нормална телевизија, не знам, некаде може би имало, не знам, овај слични скандали или така натаму, нали сите го знаеме она на доделување на Оскарот кога еден од актерите заштити својата сопруга и го удри шмуди шамара водителата, ама слушајте, сепак е тоа Оскар. Мислам, јас сепак мислам дека телевизијата, особено политичките емисии, се многу одговорна работа. Особено што, колку што јас знам, таа беше во почетокот и емисија која беше и спонзорирана од надвор. Значи, беше даден еден стимуланс да имаме повеќе политички емисии, да имаме емисии кои ќе развиваат плурализмот, кои ќе развиваат демократијата и така натаму. Може би и намерно беше даден на Канал 5, затоа што таму била таа дефицитарна. Меѓутоа, што правиме сега? Мислам, што ќе се случи со последиците на ова, мене не ми е јасно. Ќе се вратиме повторно за последиците. Иванов? Ја да не се повторам многу елементи што почитуваниот колега ги кажа. Ние често зборуваме за патем, ја својот став уште синојк, односно Сабајле, а вие Дехран, колега, го постиравте на Цивил Медија, во една реченица кажав што имав да кажам. Сега нешто ќе повторам од тоа, но сакам нешто да расширам малку, бидејќи ќе ми дадете простор две-три реченици да кажам. Ние често зборуваме за политичка култура, која ја нема во Македонија, нема диалог меѓу власт, но нужна е медиумска култура. Прва работа. Втора работа, според мене, многу е важно. Сите медиуми, поготово телевизиите, кои користат јавен простор, добиваат концесија, тие се јавно добро, тие не припаѓаат ниту на собственикот на телевизијата, ниту на уредниците, ниту на новинарите, тие ни припаѓаат нам, на гледачите. Јас во таа емисија сум бил прилично доста пати, сум бил испочитуван, сум бегал во ова, сум кажувал работи слободно кои не им се допаѓале, може и на уредувачката политика се едно, но ова што вчера се случи е беспреседан во, па мислам дека во светски рамки, ова на Оскар, тоа се јавна манифестација што ја пренесува телевизија. Не е телевизијата што тоа го пренесува домаќин. Да, баш Оскар, но може би било исценирано, актери се така тоа, е, така да се може, се едно. Но тоа го прават, поготово западните телевизии кои живеат од профит, сите живеат од профит, но каде што, нели, знаат да исценираат и кавги, меѓу поготово предизбори, кога има кандидати за тие локални нивни избори, особено за кметови градоначалници, како ги кажат, знаат да бидат дури платени за да направат кавги, инциденти, вербални се разбира, и тие пари после тие ги донираат, нели, за социјални случај тука во местото за живење, да скокне нивната популярност, а телевизијата па гледаност, нели, за да добива реклами. Но ова што вчера се случи е беспреседан. Прво, кога ќе викнеш домаќин, треба да бидеш домаќин. Не, домаќински е да бидеш домаќин. Второ, мислам дека и водителот не издржа, требаше да му кажа. Јас сум застапен на теорија во новинарството, дека репортерот мора да најде сили да му каже не на уредникот, уредникот на главниот уредник на директорот, директорот на собственикот. Значи, мора тоа да функционира ако сакаме самостојност, слобода и демократија во медиумите. Ова што вчера го направија, се надевам дека е гаф, мислам дека е последица на малку, сега неформално ќе се изразам, на занес од моќ. Нели? Тоа го прават и министри, некогаш ќе се занесуат, па јас сум сега, се знам, нели? Така и директорот актуелен на Канал Пернети. Не сакам, во принцип, јас не сакам да верувам на теории на заговор, ова што го спомна, дали има некоја политичка ваква или онаква предизборна позадина, ако добро го разбрав Љубомир, се е можно. Не можам да знам. Го коментирам она што го гледам. И второ, мислам дека Мирчевски го навреди и својот водител. Јас тоа го напишав во таа реченица. Го разбирам водителот што не изреагира, му рече не, ќе се вклучиме после емисија, ќе разговараме, ќе видиме што е со сите консеквенции што може, но мислам дека и за него е ова поука, утре за утре, ако таму се случи некој надреден да му се јави во емисија, да рече не, стоп, после тоа ќе се расправаме за вас. Има други инстанции за да се испеглат работите по цена, тој е афирмиран новинар, веќе секаде може да работи во било која телевизија. Не спорно, мислам, вратите му се отворени, он е, колку што јас можам да го оценам, и доста принципелен. Ова што Мирчевски го направи, не знам што му се случи на човекот, но таа ароганција, мислам, доаѓа од не се случајни мандатите од 2 до 4 години за некои работи, тоа и во политиката е така.
Човек е се, малку се заситува, малку се занесува, телевизијата е моќна алатка, студиото е моќна платформа, микрофонот е оружје, и ти да упаднеш така у телевизија, прво, сакам да видам до крај пресизен. Исмет Рамадани, со кого сум бил и во емисија, го знам и одамна, од повеќе од вака, од телевизија, од јавни настапи, секојаш бил пристоен, умерен, цивилизиран, наставник, професор, нели, директор бил на гимназија вчера, прв пат дознавам, и бил европеец, пронато човек, нели, цивилизиран. Може би во еден момент направи по мене лапсус, бидејќи јас не ја гледал директно емисијата, на после ја вратив да видам што е галамата, нели. Може во еден момент направи лапсус кога директно на водителот му се обрати дека тој нешто директно шири ксенофобија некаква или албанофобија. Во еден сегмент само два пати го вратив тоа. Сакаше да каже, после го објасни тоа Рамадани, но се упадна директорот и тоа така остана, не доразјаснето. Мислам дека он само ги замоли во ова антиалбанска, ако има нели, некоја димензија, да не прерасне во еуфорија, водителите на време говор на омраза да стопираат. Значи, пледираше да нема говор на омраза од било која страна. Да не се шири говор на омраза, да, национализам. Но во моментот кога директно се обрати на водителот, нели, како тој носител на тоа, само веде, па после го поопшти тоа, ако убаво се гледа, мислам дека водител во вториот дел не му го регистрираше, него и тој емотивно реагираше, сега ја да ви објаснам и така натаму, и тогаш Мирчевски се вклучи. Некој велат, читај ми по реакциите, било наместено, наместено, не знам, дури да е наместено, тогаш сама се наместила телевизијата. Не сакам да верувам во тоа, но мислам дека е голем гаф и е малку срам за медиумскиот простор. И сега една работа не ми е јасна, таа агресија вербална, продолжува во реакциите сега од страна на условно да речам, човекот на кој му ставаме сега забелешки и добар дел од јавноста. Гледам и издруженијата на новинарите одма поделено со околу. Мислам дека и премногу значен ќе се заборава за 2-3 дена. Се надам дека телевизијата ќе се врати на вистинскиот холосок и ќе ги почитува гостите што и да направат во вербална смисла. Слобода на говор. Кога веќе спомнавме телевизијата, дали после овој инцидент, гаф, или како и да го наречеме скандал, може да зборуваме дека после ова новинарите ќе имаат поголем интегритет, дека ќе се борат повеќе за своите слободи и права, ќе им се спротистават, ќе имаат можност да им се спротистават на уредниците, на собствениците, или после ова уште повеќе слободата на говорот ќе биде... Само да бола така и ние зборуваме за судството, било 1-3%. Значи, секаде е така, воопшто. Она е приказна, вие сте млади, не ја знаете, сме учеле во школа за дедото и репката. Нели? За да се искорне репката, треба сите, па и глувчето на крај да се наведи. Мора тој ланец обратно да функционира, од композицијата на моќ. Мора и во судството, и во новинарството, најмладиот репортер, кога гледа дека добија задача што не е адекватна, што се коси со етичките стандарди на професијата, да му каже не, уредниче. Уредникот на главниот на директорот, на собственикот, тоа така и медиумот ќе го задржи интегритетот и новинарската професија. И така е секаде. Така е ако сакате во министерствата. Кога и тера за тендери да местат, треба некој таму од тие комисии, до тука можеме, ова не може. Но, ако тоа не се случува во обштеството, ние никогаш нема да изградиме институции, држава и ќе немаме новинарство. Така. Господине Костовски? Па не, јас не верувам дека ова така лесно ќе се заврши, без оглед дали е, да речем, инсценирано или не. Зошто? Сега ќе се јави прво една реакција кон таа телевизија по една поделеност на ставовите на можните гости. Значи, ние сега и понатаму, уште повеќе ќе имаме една редукција во однос на тоа кој све ќе биде дојде и кој ќе се согласи да дојде на таа телевизија да говори, бидејќи ја има таа сенка горема која е веќе фрлена. И сега се добива чувство дека сето тоа е ова, дека ја прифаќа, дека не критички го прифаќа тоа што беше случено. Јас ќе го поврзам тоа што тој директор во последните 3 дена има дадено 2 изјави кои се као нема врска да речеме со ова, меѓутоа има некоја врска и со дел од неговата изјава. Тој вели дека
А неговата телевизија е единствена во етерот која не дозволува да се користи терминот Северна Македонија. Кај мене има само Македонија. Ако го гледате неговиот упат, он па има нешто слично околу тоа, дали ме сакате? Чита се македонци за мене, оно мислам дека тоа беше, ако го поврзате, значи оно што го изјави, го пренесува сите, дека он не дозволува на телевизијата да се говори Северна Македонија, тука има работа. Извинам, тоа сите се македонци може... Да, ама да нема Северна Македонија како термин да не се користи. Да се свати во значи, забрането, значи, забрането за прозабработените. Значи, не можете вие да го користите во вестите, во разговорите и така натаму терминот Северна Македонија. Морам да речам дека јас во една слична прилика, кај што беа на една трибина, кај што беа и АВМУ, и ова, и сите други чинители, ЗНМ, Синдикатот новинарски, така натаму, ги спомнав дека двајца наши колеги беа избркани од една телевизија, зашто го искористили името Северна Македонија. Тоа е, тогаш беше таа редовна телевизија, тоа е телевизија Сонце. Еден наш колега и една наша колешка ги изгуби работното место, зашто во емисијата кажале Северна Македонија. И знаете што? Хорски ми одговорија непријателски. Па што ако изгубиле работа за тоа? Мислам, колко е тоа расширено? Да не мислиме дека тоа нема база, некаква основа. И сега вие ке си речете, чекате, па како е стварно ситуацијата на теренот? Што трпат тие новинари? А значи тие трпат, па и ова е тортура, да ви кажам. Не ви дава да го говорите уставното име на држава. И тоа се фали човекот, излезе секаде. Настрана што, каже и некои други работи на социјални мрежи пред два дена, три, мислам дека испровоцира. Јас би рекол дека затоа велам нешто што имаше врска со една негова гостинка еден ден предходно, во понеделникот, професор Еменска му беше гостин. А она што тој го коментираше за кифрики, така знаете таа афера, тој рече дека тој ја измислил таа афера, а тие факт една од актерките во таа афера, ја викате тука и са, каква е таа атмосфера? Мислакате, како ја викате? Меѓутоа, добро, она прифатила и го да учествува. Вие правите непријателска атмосфера со самото своје истап во медиумите. Значи, таа ке ви дојде на гости, ама ја, еве, за да ви кажам што мислам. Дали ме сакате? Значи, тоа се, пазете, тоа се случува во некаков континуитет од само неколку дена. И тоа е дел од таа една предизборна кампања, затоа што прашањето северна или не северна ќе биде присутна. Ние го гледаме тоа, значи вие сте тука ќе има пак предавници и патриоти, нали? И ова сега се себе се изнесува директно, ние сме патриотската телевизија. Тоа можам да го речам и тоа веќе зборува за тоа каква ќе биде уште сега атмосферата во наредните месеци. Ние веќе гледаме и подолби на социјалните мрежи, каде што дел од граѓаните го поддржуваат тоа што го направи господинот Мирчевски, дел го осудуваат. Како сега ќе се спојат тие луѓе, каде што они нели промовираа мултикултурализам и во неговото излагање слушнавме дека има браќа по крв или не знам по што ги нарече, кој што има албанци, другари, браќа и слично, но дали после ова може да и се верува на таа телевизија и воопшто каква сенка сега ќе се фрли врз новинарите? Дали јас утре можам гордо на некој на улица да му кажам дека сум новинар, каде што он ќе се подсмева со мене, каде што ќе рече, ќе си прават вицови со нас новинарите. Мислам дека не е фер да фрламе анатема на целата телевизија, таа има... Да, не зборам за телевизијата, генерално како фела зборам сега, после мова. Мислам дека малку ќе се стише работата, ќе се ја продолжат новинарите својата работа внатре, веројатно ќе се ги дискутираат темите како ние сега што разговараме, но сакам немам право пораки да праќам, но сакам да кажам една работа, она што и на почетокот на некој начин го допрев. Имотот во тие приватни медиуми, еве конкретно во приватните телевизии, конкретно во оваа телевизија, е приватен. Имотот е приватен, но дејноста е јавна. Таа државата им дава дозвола да го работат тоа што го работат. И тоа кај што го работат, сигналот што се емитува и ова што доаѓа на екраните, тоа ние граѓаните е наше добро, не е нивно добро.
Тоа мора да го разбират сите што сакат да формираат медиум, да бидат собственици на медиуми, но кај нас што ни се случи уште во транзицијата која за жал се уште трае во медиумскиот простор. Кој отворија телевизија? Прво отворија телевизија богатите собственици на други компании, па се отворија телевизија да имаат и политичко влијание, па влегува во комплот со, па стана и лидери на формира и политички партии, стана и председатели на политички партии, се измешаја работите. И, значи, ја користа телевизијата како алатка за некој свој цели бизнес, па и политички. И сега имаме ние ситуација. Ако иземе, да не видам пак погрешно разбран, може за друга тема, ако иземе телевизиите, имам чувство само, дека тие собствениците на телевизиите со своите алатки, наречени национални телевизии, се помоќни од лидерите на најмоќните политички партии. Мислам дека тие го имаат тоа чувство. И затоа не се случуваат вакви гафови. Се надевам дека колективот ке најде сили, новинарскиот, внатре, да се се избори за својот дигнитет, да го фатат малку младиот директор. Што се вели фигуративно, возраста ми дава за право и така да се изразам за уши, да се испочитуваат меѓу себе, нека мислиме на менеджментот што ќе прави натаму, собственоста нека мисли што ќе направи, а новинарите мислам дека тие што се што имаат карактер да бидат новинари, секоја професија си бара некои етички стандарди и како карактерна особина, тие и натаму ќе си бидат новинари, кај да се. Дали во таа телевизија, во друга, во весник, во портали, сега интернетот дава многу можности. Така, благодарам. Господин Костовски. Па, јас морам да сигурно дека таму има некаква овој во телевизијата професионалност и така натаму, ја мора да речам како човек што бе во таа адхок комисија пред изборите на главну. Од сите носители на национална фреквенција, Канал 5 немаше ниту една мана, ни најдовме, имавме прекршачни пријави за повеќе од 100 телевизии. 100, не 100 настани зборуваме, во кои имаше, се разбира, радиодифузери. Тие беа најчисти. Во тој поглед, сакам да кажам, затоа што тие точно прецизно ги мера сатниците, сите они елементи што се битни. Значи, до секунда ги колку ќе дадат на опозицијата, толку ќе дадат на власта, ама до секунда беше. Друга е прикарањето што они, да речеме, правеа некакви селектирања, ако од Заев ке земат, може би не толку важни делови од говорот од Дулевски ке земат. Има начини тоа да го направиш, од формална причина, ти остана најчисти. Значи, тоа, ако се сака, ако се вложи напор, имаше голем страф, казните се пак, казни, парични, може да од тој аспект. Меѓутоа, сакам да кажам, ако се сака, може да се внимава на се, али тоа пак од друга страна кажува дека никогаш и грешките се волјев момент, има волјев момент, значи може да не се сака да биде добро, па да направим. Мене ми е жал затоа што ние сега стварно сме во една турбулентна време. Меѓунационалните односи се секогаш е на чувствителна точка и се плашам дека сега се допре човекот кој никогаш не сме можеле да му ставиме забелешки по тој основ. Никогаш, ама баш никогаш. И сега се тоа се испровоцира и така натаму, али тоа можеше да се испегла уште во текот на емисијата, се согласувам со господинот Иванов. Тоа можеше да се испегла вести новинари, тоа би го направили. Дури и вештите, овој и учесниците веројатно ќе се смират страстите и така натаму, а не да се подпалуваат и се да се понатаму, понатаму, понатаму. Али најлошо е кога вие ќе затворите емисијата или ќе спречите или ќе избркате некој од студио. Ето, а веќе покажа. Да ве прашам вас лично. Дали сега ќе... Памтите го прашањето. Значи, како не разбират во медиумите, во било кој, дека мојте е сепак во медиумот. Кога ти доаѓа гостин и кажува нешто што тебе не ти се допаѓа, може би, и не влегува во некоја рамка на некаква уредувачка политика или должен сум некој да се отчиташ, да не го кажеш тоа што те да го каже, како кампања, пропаганда, и да ти избори ќе биде се. Секојаш медиумот има можност секој ден да одговара на тие прашања, тој соговорник нема можност да се брани секојаш. Тоа не ми е јасно, значи треба да сакам да пледирам уште мора да бидат медиумите добри домаќини и мора да зајакне медиумската култура. Дали доколку ве викнат на емисија ќе имате страв дека може да ви го исклучат микрофонот? Не, јас и да го исклучат, не. Прво, тоа не верувам дека може да се случи веќе, пошто ја не псувам, не, тоа треба да го исклучат ако сум навистина вулгарен, навредувам некого, па го злоупотребувам микрофонот и камерата. Тоа да, но не очекувам. Но второ, ако ме повикаат, да, со задоволство би прифатил,
И не, немам такво стравување, затоа што велам, сега па со интернетов, со таа алатка моќна, што е да ти направат, ќе најдеш канали и начин да им одговориш. Така, господине Костовски, дали вие стравувате да си го кажете слободно своето мислење, ако... Не стравувам да го кажам, меѓутоа мислам дека селекцијата е секогаш една страна на оној што ве кани. И јас, во што вие ме каните, јас ќе дојдам, мислам, меѓутоа, прашањето дали канат или не канат и дали мислам си го задржувам и правото да избирам, да ви кажам. Искрено, ја не сум од тие што мислам дека секаде може да се појавиш. Пошто знаете, си градат некој бекграунд тие телевизии. Ние сега, како да се зебе, мислам, јас порано ме канал во канал 24 сум модел и сум доста задоволен. Мислам дека и они биле задоволни од тие емисии. Они ми известува дека се постои гледаност и така натаму. И ако сме имали контрадикторни мислење. Но само да појаснам, не е еднаш за секоја се дадено, да, се минуваат да, уредници, директори. Али факт е дека, да. Да, дори собственици уредувачки политики, така да во една телевизија или во еден медиумот во принцип се согласувам во еден период и една тешко може да биде овој току ставен у неповолна ситуација бидејќи тој го има идното време. Оне што е гостин не мора да го има и на тоа време. Сега, знаете, сега и лошо за сите што учествува вчера. И веројатно овој господин Рамадани ќе му прави некакви селекции, нема да го вика или нема да чувствува. Нема да се чувствува тоа дека сега они се против канал 5, па сега ќе го викнат. Или новинарот е некој ќе смета дека не издаде професионален, па може ќе се одрази на неговата кариера и така натаму. Ама медиумот ќе живее сигурно и ќе си оди понатаму за он со какви со сите можни грешки, али јас сепак мислам дека ќе има некоја турбуленција околу тоа кој каде ќе оди и што ќе оди, мислам. На прашањето јас па немам дилеми да се појавам и каде и во тие телевизии кои имаат радикално поинакво некое глобално мислење или ставови околу одредени прашања во однос на моите во јавните настапи. Дури повеќе ми е предизвик да влезам во тој тип на политика и убедување. Животот е борба, идеме натаму, нели? Но пледирам, предпоставам на крај на разговорот, уште еднаш на повеќе домаќелук, тоа е малку поеснавски, кон гостите и на поголем степен на медиумска култура. Така, ви благодарам многу за вашето учество. Се надевам дека во иднина нема да имаме ниту згаснување на струја, ниту згаснување на емисии, ниту исклучување на микрофони, затоа што слободата на говор и изразување е неприкоснова. Јавност имало и кога немало струја, така да секогаш ќе најдеме канали да се изразиме. Така, а вас, драги гледачи, ви благодарам што бевте дел од ова емисија што ја следевте. Останете и понатаму со нови гости, ќе включиме наскоро.